Од кантри јадам. Шо ќе најдам од кантри, тоа јадам. Од никому не сум тражала паршеле, од никому не сум тражала... Руска Витанова го губи незиниот дом во пожар. Живее во импровизирана и трошна куќа која лошо и влија на незиното кревко здравје. После смртта на незиниот сопруг и најблиското семејство ја живее тегобноста на неизвестноста со незината керка и внука. Здравствената состојба не ѝ дозволува да заработува и да се грижи за себе. Ниту незината керка може да ја остави подолго време сама дома, бидејќи има депресија и како што вели таа од време на време се губи и деструктивно се однесува. Сите три оставени сами на себе и нивната немоќ, изнемуштени со мала утеха и верба во човечноста. Денеска дојдоа пешки од населбата Јурумлери, каде што живеат до пултот на Црвениот крст во Момин поток, по топол оброк. Ако се може да ми се помогне, ги молам и Бога го молам да ми помогне се народ, кој што може. Водата ми е загадена, пумпата ми е загадена, горе просторно собата ми тече, има голема дупка, корито ставам доле, само да не пропушти. Немам постенина, немам ништо, имам скршен кауш ми дадоје, ни се отвора, ни се затвора, никако, не можам никако да живеам. 65-годишната Руска преживува социјална помош од 1500 денари. Преплашен од зимата која доаѓа, очајно го моли секој добронамерник да им помогне. Како што вели таа, барам да имаат огрев, не барам многу, само тоа што и следува, да ја преживее зимата со чувство дека некој се грижи за ова тричлено исплашено семејство. Социјалното многу ми е мало, не ми стига ни да ги школувам, ни па да е нахранам. Како дете, да биде облечена и јас сакам да бидам како други жени. Слична судбина преживуваат околу 180 бездомни лица од Скопје. Од Црвениот крст велат дека за жал се зголемува бројката на оваа категорија на лица. Дали се зголемува аспект на тоа што имаме зголемен број на бездомници или тоа се лица скриени бездомници кои што досега не се појавиле и не ги користеле услугите на пунктот, бидејќи само до пред две недели бројката на лица кои што на дневна основа го посетуваа пунктот изнесуваше негде од 48 до 55 лица, а веќе во последните две недели имаме зголемена бројка од 65. Најчести причини поради кои овие лица останале бездомници, според секретарот на Црвениот крст, е банкрот на одредени собствени бизниси, нерешени семејни односи, алкохолизам, психички проблеми, депресии и разни нервни расстройства. Сите нив, како и Руска, ги поврзува беспомошност и надашта дека освен Црвениот крст, ќе добијат поголема помош од државата и нивниот живот ќе добие похумана и човечка димензија. Нема од каде, нема во што да живеам.